Никола Груевски и Павле Богоевски веќе не се пратеници. Без расправа за оставките, собранискиот спикер Џафери констатираше дека нивното откажување од функциите се прифаќа. Иако пратеничките групи од власта неколку дена преговара и инсистираа да му се одземе мандатот на Груевски преку процедурата со двотретинско гласање, не ја оспорија одлуката на Џафери тоа да се случи само со констатација. Констатирам дека согласно член 152, став 1, алинеја 1 од изборниот законник, на пратеникот Никола Груевски му престанува мандатот пратеник во Собранието на Република Македонија. Предлог за одземање на мандатот на пратеникот Никола Груевски заради неоправдано отсуство на пратеникот повеќе од 6 месеци, а врз основа на известувањето од претседателот на Собранието на Република Северна Македонија доставено на 15 мај 2019 е беспредметна. Павле Богоевски во неговото образложение пред да си замине ја искористи можноста да го искритикува Груевски дека кукавички ја поднел оставката, а за себе рече дека одговорно се повлекува за да не попречи во истрагата за снимениот разговор каде што се тврди дека нарачува кокаин. Збогом, Никола, збогом, бидејќи во оваа држава ќе бидеш добредојден само на едно место, кај што ќе треба да се ја одлежиш казната затвор за злосторствата против нашата држава и нашиот народ. И во оваа држава ќе можеш да се вратиш само со лисици на рацата. Според пратениците на ВМРО да помане, фокусот треба да е на причината на оставката на Павле Богоевски. Побара брза разврска од институциите за истрагата за неговиот сниме разговор. Нескриена е фрустрацијата и омразата кон ВМРО да помане, колеги пратеници. Таа омраза и фрустрација ве засенува во реалното размислување и работење на она за што сте избрани, а тоа да им се служите на граѓаните и да работите за подобро утро на граѓаните. По завршување на собраниската процедура, пратениците од власта го испратија Павле Богоевски со заедничка фотографија. Што ќе работи по завршување на пратеничката функција не откри, според законот за пратеници. И тој и Никола Груевски имаат право на апанажа. Тоа значи дека една година од оставката можат да земаат по 1000 евра месечно. Според информациите од собрание, за сега немаат поднесено такво барање до Комисијата за избори и именувања.